Дали целта ги оправдува средствата, според тебе? Значи, дали, да дадам банален пример, не знам, да украдам 100 денари и да ги донирам негде? Така. Многу тешко прашање. Многу тешко прашање. Ако беше Исус сега тука со кој што разговараш, можеби ќе имаше мудар одговор. Јас немам многу мудар одговор. Ја единствено што ќе бидам задоволен, да. Ми текнува на Исус кога доаѓаат, кога се во храмот и гледаат една старица која што остава една паричка. И за нејзе, не знам дали ја знаеш, го знаеш тој дел. Не. И се женава остава само една паричка. И Исус се врти и кажува: „Таа жена остави повеќе отколку било кој друг. Затоа што таа остави се што имаше, нели, а другите дадоа својот вишок.“ Во контекст на пари, нели, спомна таков пример, дали ги оправдува средствата, некогаш да го дадеме единственото нешто што го имаме пред Господ е повеќе од доволно. Дали е подобро да украдам за да дадам? Јас не би го направила тоа.